Со музичка манифестација на плоштадот Магнолија во Битола, денеска Здруженијата на ромите го одбележаа 8 април, Меѓународниот ден на ромите. По тој повод беше истакнато дека ромите се интегрален дел на македонското општество и дека нивните проблеми треба да се решаваат интегрално преку институциите на системот, еднакво со сите останати граѓани. Велат дека е потребна континуирана поддршка на ромите во нивната секојдневна борба со социјалните и економските проблеми, пред се со цел полесно да можат да најдат вработување. Кај секоја националност, дали се Роми или не Роми, се разбира дека како главен приоритет или како главна цел е вработувањето, па потоа образувањето, социјалните проблеми, стамбените прашања. Но јас кажав, значи, на самиот почеток, со самата реализација на активности, сѐ ќе си дојде на свој ред. Ромските претставници велат дека во Македонија живеат околу 120.000 роми. Со последниот попис на некаде околу 53.789. А реално? Меѓутоа, мојата партија со тој попис не се согласува, бидејќи според нашиот попис кој го имаме као партија и нашите општински организации во државата се некаде околу 120.000 роми. Значи, бројката е таа, не можеме да не ја образложиме, значи очекуваме, мислам, не го одразува овој претходниот попис вистинската бројка на ромите во државата, очекуваме она, ако се спроведе државен попис во нашата држава, ромската заедница да си го прикаже вистинскиот број. На манифестацијата во Битола настапија познати музички имиња од македонската и ромската естрада, културно-уметнички друштва, поети, диџеи и други уметници.